Прашина и дупки кога времето е суво, но кал и вода кога врне дожд и снег. Вака 53-годишниот Бранко Јаневски од село Спанчево ќе го опише патот пред неговата куќа. Тој е инвалид веќе 13 години. Човек во инвалидска количка кој честопати треба да оди на доктор. Но вели до неговата куќа не доаѓа никакво возило, ниту такси, ретко брза помош, бидејќи патот е во катастрофална состојба. Дециден дека овде во селото може да се движат само трактори. Причина за ова е улицата која на дожд и снег се претвора во река. Иако реагирал многу пати до надлежните во општина Чешиново Облешево, сепак вели решение на виделина сѐ уште нема. Па мака мачи кога треба да излезе од дома и да отиде на лекар, без разлика дали во Кочани, Штип или Скопје. А никаква кола не доаѓа, ни такси, никаква кола, само еден другар ми доаѓа од Кочани што ме носи, што не може да ме одбие. Кој ќе заврне снег, нема шанси. Ланска година два пати ми се случи, брза помош од Кочани доаѓа, оти имаме лекарка тука од Спанчево, на другар ќерка, она ме спасева, што се вика, боцкаа ме тука, качи ми се притисокот, ќе умреш. Такси ѕвони, никој не доаѓа, секој знае каков е патот, катастрофа. Мора да излезам, а немам никакви услови, немам пат. Кој ќе заврне дожд, снег, кола не доаѓа никаква. И да е суво не доаѓа. Закача, ќе скапе колата, нема шанси, колите се ниски сега, знаете. Страшно, само трактори одат. Тука кој ќе заврне, патот е река, како море е исто. Пешки се не оде. Пешки се не оде, не кола. Со чизми одеш 4 месеца, 5, не можеш да облечеш патки од вода, од кал. Никој не презима ништо. А јас сам 13 години во таква ситуација. Јаневски живее заедно со неговата сопруга и нивното дете. Тоа оди на училиште и минува низ истите проблеми. Со чизми по каливиот пат за да може да пристигне до училиштето. Секојдневието вака е премногу тешко, ќе каже Јаневски. Бараат надлежните во општина Чешиново Облешево да преземат соодветни активности и конечно да се реши проблемот со патот кој е во катастрофална состојба. Ама и детето па пешки оде, чизми носе. Од октомври ги облече чизмите, у март ги соблече. Сабајле кога да крене на школа, а тато вика: „Одека да одам на школа?“ Каде учи? У Чешиново Облешево, додека спатнем до селото, комбито ќе ојде. Вириште вода. Само да дојдете да видите кога врне. Кога беа тие дождовите зимото, а вирови како базенти, а не кола да дојде, нема шанси тоа, нема логика. За посочениот проблем М-Нет телевизија побара одговори од општина Чешиново Облешево, кога ќе биде реконструиран овој селски пат. Градоначалникот Јорданче Костадинов посочи дека е запознаен со проблемот и дека се работи на негово решавање. Во тек изработка на проект за овој пат и се очекува во текот на оваа година истиот да биде завршен.